грчки и италијански воени авиони започнаа да патролираат во воздушниот простор на Црна Гора, најмладата членка на НАТО, бидејќи таа нема собствени. Пилотите симулираа нарушување на воздушниот простор на Црна Гора, со што всушност увежбуваа и можна реакција. Montenegro can rely on NATO as NATO can rely on Montenegro. It's a equal and two ways relationship between NATO and Montenegro as a country and NATO versus NATO and Montenegro as well. So this is the main concept for us. Изјави замени командантот на НАТО командата за воздушно распоредување Роберто Ди Марко. Министерот за одбрана на Црна Гора Предраг Бошковиќ изрази задоволство од помошта на земите членки на НАТО во контролата на воздушниот простор на неговата земја. We feel great, we feel more secure, we feel that we are really belong to the union of 29 countries equally for one table. Грчките и италијанските борбени авиони натаму ќе бидат стационирани во своите земји, а секогаш кога ќе биде потребно ќе го контролираат воздушниот простор на Црна Гора. Црна Гора стана членка на НАТО во 2017 година и има свои трупи во НАТО мисијата во Афганистан, а дава и финансиска подршка за афганистанските безбедносни сили. Црна Гора има околу 650.000 жители, а околу 2.000 војници и воен персонал.